Почитуван министер за информатичко општество, почитуван заменик министер за информатичко општество, почитувани претседатели на Комора адвокати, извршители и нотари, дами и господа. Со особена чест и задоволство сакам да ве поздравам и да ви се заблагодарам за вашето присуство. Особено сакам да се заблагодарам на претседателите на Нотарската, Адвокатската и Комората на извршители на Република Македонија за покажаниот интерес за склучување меморандум за соработка со Управата за водење на матични книги. Сѐ со цел во насока за доближување на матичната евиденција до нив. Со потпишување на овие меморандуми за соработка правиме исчекор во однос на начинот на комуникација на управата со адвокатите, извршителите и нотарите, преку овозможување на пристап до веб порталот на Управата за водење на матични книги и издавање на документи и изводи од матичната книга на родени, матичната книга на венчани и матичната книга на умрени по електронски пат во рок не подолг од 48 часа од денот на нивното поднесување. Преку посебен безбедносен систем ќе можат нотарите, адвокатите и извршителите да ги добијат документите кои се во надлежност на Управата за водење на матични книги во електронска форма, потпишани со електронски потпис, со што ќе се скратат трошоците, времето на издавање на истите, а со тоа ќе се овозможи забрзување на оставинските постапки, постапките кои се водат по закон на извршување кај извршителите, како и други постапки кои се водат пред адвокатите, нотарите и извршителите. Согласно програмата на Владата на Република Македонија за намалување трошоците на документи кои се издаваат од органите на државната управа по електронски пат, цената на изводите кои ќе се издаваат по електронски пат ќе се намали од 150 на 125 денари. Воедно, сакам да ја најавам и новата услуга за граѓаните на Република Македонија, со која ќе се овозможи на секој полнолетен граѓанин да поднесе барање за издавање на извод од матичната книга на родени и матична книга на венчани по електронски пат, така што изводот ќе го добие во електронска форма, потпишан со дигитален сертификат, издаден од овластена куќа за издавање на дигитални сертификати, во рок не подолг од 48 часа од неговото поднесување. Важноста на доставениот електронски извод ќе биде колку што е важноста на дигиталниот сертификат на граѓанинот, но не подолг од 6 месеци. Единствен услов за добивање на документите и изводите по електронски пат за адвокатите, нотарите и извршителите да имаат склучено договор со Управата за водење на матични книги, да поседуваат валиден сертификат, дигитален сертификат, издаден од овластена куќа, а за граѓаните исто така да се најават како физички лица, да добијат извод од матична книга на родени и матична книга на венчани, истото да поседуваат и они дигитален сертификат издаден од овластена куќа. Со оваа услуга ќе бидат достапна за граѓаните, нотарите и извршителите, како и за сите граѓани на Република Македонија од 1 ноември 2017 година. Воедно, сакам да нагласам дека успешно завршениот пилот проект на Управата за водење на матични книги и АД Македонски пошти за достава на изводите од матичната книга на родени и матична книга на венчани на домашна адреса на граѓаните кои живеат на територија на град Скопје од 1 ноември 2017 година, на овој начин ќе бидат доставени за сите граѓани во сите градови во Република Македонија. Придобивката од воведување на оваа услуга е намалување на трошоците на граѓаните и правните лица со кои управата склучува меморандум за соработка, скратување на времето на издавање на документите и изводите, како и поголема достапност до услугите на управата. Благодарам. Дозволете да поздравам сите присутни, претставниците на коморите, на адвокатите и на извршителите. Ние како влада апсолутно ова го гледаме како еден чекор на целосна промена на односот на владата кон граѓаните. На тој начин што ќе сакаме што повеќе моќ да им дадеме на граѓаните со трансфер на овластувањата и со можноста да што полесно и подостапно ги остваруваат своите права и ги добиваат услугите. Технологијата, алатките кои што ги нуди денешното време, тоа ни го дозволуваат и мене ми е навистина драго што Управата за водење на матични книги е една од првите институции која што ќе им овозможи на граѓаните многу подиректен пристап и многу полесно доаѓање до сопствените услуги. Во таа насока, сакам само и да го најавам она што на централно ниво ќе се случува, а тоа е еден целосно интегриран портал за е-услуги, на кој што на многу сличен начин како во овој пример граѓаните ќе можат да имаат директен пристап по електронски пат до документите кои што имаат потреба да ги имаат. Порталот ќе обезбеди побрзи и поедноставни услуги и ќе биде единствена точка за контакт со граѓаните. Впрочем, овој портал на Управата за водење на матични книги многу брзо ќе биде интегриран во централниот портал за е-услуги кој што ќе го воведеме веќе од почетокот на следната година. Паралелно со ова, Министерството за информатичко општество и администрација подготвува и многу брзо ќе објави и каталог на сите управни постапки и на сите услуги, со што граѓаните ќе имаат детален преглед на сето тоа, на сите услуги и на сите управни постапки со кои што тие самите ќе имаат потреба да се соочат. Ова се првите чекори, уште еднаш честитки до Управата за водење матични книги. Ќе бидат првите чекори се секогаш потешки, правиме и пилот проекти и навистина се радувам и се надевам дека граѓаните, не само коморите, ќе имаат многу брзо пристап и самите до, по електронски начин, и до изводите од матичната книга на родени, но исто така ќе имаат пристап и до многу други документи кои што нив им следуваат. Како што кажав, овој процес ќе продолжи, ова е само почетокот. Очекуваме веќе на средината на следната година 50-те најчесто барани документи од страна на граѓаните да им бидат сите достапни на ист ваков начин по електронски пат. Ви благодарам.